Да ве потсетам кој што зборуваше во Република Македонија пред 4 месеци. Владата на премиерот Груевски ни црташе бајка. Се фалеше дека македонската економија ќе оствари значителен раст од 4,5%. Се фалеше дека направила одличен буџет и дека многу ќе се зголемат капиталните инвестиции. Пред 4 месеци СДСМ велеше дека растот на македонската економија во 2012 година ќе биде понизок од она што го предвидела владата. Велеше дека буџетот е напумпан и дека буџетот треба да се сообрази со она што се случува во реалноста. Пред 2 месеци СДСМ побара подитно да се направи ребаланс на буџетот, но владата тоа го одби. Денес дојде денот на вистината. Владата најави дека ќе прави ребаланс на буџетот. Сѐ она за што зборуваше СДСМ се оствари. Владата ќе ја коригира надолу стапката на раст на македонската економија за 2012 година, ќе го крати буџетот и ќе ги крати капиталните инвестиции. Се поставува прашањето, зошто владата веднаш не го направи она што и го кажувавме? Инаетот во водењето на политиките не му носи никому корист, ниту на граѓаните, ниту на фирмите. По кој знае кој пат ќе повторам дека работите што ги предлагаме не се политиканство, туку сериозни предлози. Економската состојба во најголемиот број семејства и фирми во Македонија е многу лоша. Затоа на владата и предложивме пакет од 27 економско-социјални мерки. Ајде да седнеме и да разговараме, да видиме што може да се направи. Од тоа на граѓаните и на фирмите во Република Македонија може да им биде само подобро.